Почитувани гледачи, вие следите емисијата Настани кои ни престојат. Пред нас во предавање е седмата тема која носи наслов Централен проблем. Кого да следиме? Божјата вистина или сатанските заблуди? Човекот стоел до резервоарот, загрижено гледал како нивото на водата рапидно се зголемувало. Тој веќе сватил дека таа пораснала во опасна висина. Нешто навистина требало да се направи. Размислувал дали да го вклучи алармот, се прашувал човекот. Тој сметел дека тоа не би одговарало на другите луѓе. Тој сметел дека може да се случи кога ќе го вклучи алармот, водата, односно нивото на водата, полека само да се повлече. Помислил дури и на гневот на оние што ќе ги вознемери алармот. Дали би го обвинеле што тој ќе ги вознемери. Од друга страна, водата се кревала навистина брзо. Конечно дошол судбоносниот момент. Алармот не бил вклучен. Водата го пробила насипот и донела уништување насекаде. Уништен бил имот вреден илјадници долари. Многу животи биле изгубени. Никој не знаел за опасноста што едноставно можела да се избегне. Но овој човек на време не го вклучил алармот. Многу села биле уништени, многу куќи биле поплавени, илјадници луѓе загинале. Почитувани гледачи, последната книга во Библијата, Откровението, ја открива последната опомена што Исус му ја дава на човештвото. Исус ја објавил кризата која наскоро ќе избувне. Ако овие предупредувања од книгата на Откровение бидат отфрлени од страна на човекот, казната човекот ќе ја поднесе, односно ќе ја прими заслужено, затоа што свесно ги отфрлил овие предупредувања од последната книга на Библијата. Во таа последна битка, која ќе се води помеѓу вистината и заблудата, помеѓу сатаната и Христа, ќе видиме кој ќе излезе победник. Всушност, кого ние ќе следиме? Божјата вистина или сатанските заблуди? Ајде на почетокот да прочитаме еден цитат. Штом Божјиот народ ќе го добие печатот на челото, тоа не е печат или знак што може да се види, туку втемелување во вистината, разумно и духовно, за да не може да помести штом Божиот народ ќе биде запечатен и подготвен за решетање ќе се изврши. Првиот судир ќе се случи помеѓу доброто и злото. Во книгата на Откровение, 12 глава, во 70 стих ги читаме следневи зборови. Измевот се разгневи на жената и отиде да војува против другите од незиното семе, против оние кои ги пазат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво. Очигледно, сатаната ќе покуша да ја уплаши жената, а жената е символ за Христовата црква. И овде пишува и беше исфрлен големиот змев. Тоа се случило горе на небото, кога повеќе не му се нашло место на големиот змеј. И тој се симнал доле на нашата земја. Тој е окупирал преко Адам и Ева. И денеска тој е подготвен да ја прогонува вистинската црква, вистинската жена, облечена во бело, кој е символ за праведноста за Исуса Христа. И понатаму уште еднаш ќе прочитам. Измевот се разгневи на жената и отиде да војува. Не само против таа жена, туку и против сите оние кои се следбеници на таа жена, односно на таа Христова црква. Последниот судир, читаме во големата борба. Помеѓу вистината и заблудата е само завршна вековна борба помеѓу вистината и заблудата против Божиот закон. Ние влегуваме во завршниот судир. Судир помеѓу човечките закони и Божите прописи. Да, драги пријатели, ние сме на прагот, бидејќи сатаната знае дека времето му е кратко и тој ќе удри со сета своја сила против Божиот закон, против Божите правила. Но сепак Бог во овие последни денови на историјата ќе има своја група на луѓе кои ќе бидат
лоялни, кои ќе бидат верни на неговите принципи и правила. Сатаната таквите не може да ги скрши, зашто во минатото проучување, се сеќавате, зборувавме дека Бог тие таквите ќе ги запечати и тие ќе останат верни и лоялни до крајот на животот, односно до крајот на времето. Библијата тоа јасно и гласно ни го опишува. Сатаната ќе ги зголеми своите сили, односно со своите настојувања да го прелаже, ако е можно, и праведниот. Понатаму читаме во книгата, во една од списите на Елена Вајт, ништо не е направено да се возвиши идолската сабота, да се озакони почитувањето на неделата, а сатаната да не стои позади тоа и тој да не бил главен фактор. Гледате, драги пријатели, во последно време се повеќе и повеќе слушаме како одредени влади на поедини држави срамежливо носат закони за да се слави или почитува неделата. Или така наречено неделен закон за да луѓето бидат на одмор, да не работат. Наводно се штитат правата на работниците. Меѓутоа, знаеме кој стои позади тоа. Еве, овој цитат тоа ни го кажува. Значи, ништо не е направено да се возвиши идолската сабота. Идолската сабота е неделата. Да се озакони почитувањето на неделата. А сатаната да не стои позади тоа и тој да не биде главен фактор. Очигледно, сатаната ќе стои позади владите, позади премиерите, кои нудат, кои препорачуваат, кои изгласуваат такви закони. Понатаму во големата борба читаме следново. Во оние цркви кои сатаната ќе успее да ги зароби под своја власт, сатаната ќе предизвика впечаток дека тие на нив е излен посебен Божи благослов. Во нив ќе се покаже големо религиозно пробудување. Многумина ќе се восхитуваат од радост што Бог така благословено работи за нив. А всушност, тоа дело потекнува од сосема друг дух, ни би рекле од сатаната. И правеше големи чуда, така што и оган симнуваш од небото, на земјата секако пред луѓето. Тоа е, почитувани гледачи, дело на сатаната. Тој ги заведуваше жителите на земјата со чудата. Денеска исто така, може да кажеме, најлесно да се манипулира со луѓето со чуда. И тоа се случува на интернет се повеќе и повеќе. И многу луѓе се збунети. Кој е сега во право? Дали тие луѓе кои така лечат, кои прават чуда? Понатаму читаме, тој ги заведуваше жителите на земјата со чудата што му беа дадени да ги прави пред зверот, велејќи им на жителите на земјата да направат лик над зверот, кој имаше рана од меч и остана жив. Почитувани, сатана кој ќе покушава преку разни чуда да го поремети духовниот вид на луѓето, да не гледат чисто, искрено во Христа, туку својот поглед да го насочат кон таквите чуда. Самиот сатана ќе се обраќа на модерен начин. Тој се прилагодува сатаната према условите. Тој ќе се појави како ангел, вели овде, на светлоста. Со помош на спиритизмот ќе се прават многу чуда. Болни ќе се лекуваат и ќе се случуваат несекојдневни чуда. И затоа мора да бидеме потковани, што би рекол почитувани гледачи, да ја читаме Библијата со молитва. Духот Свети ќе ни помогне да се утврдиме, зашто спиритизмот, како се ближиме кон крајот, се повеќе и повеќе ќе биде во оптек. Многу луѓе ќе бидат фатени под мрежата на спиритизмот. Сушност, спиритизмот се појавил за прв пат во Едемската градина, кога Луцифер ја искористил змијата, која е била едно од најубавите животни во тоа време. Кога таа змија се одмарала во дрвјата, односно во гранките на тоа забрането дрво, Ева дошла да се восхитува и да го гледа дрвото, тие плодови, и тогаш дошол сатаната, прозбрил преку змијата и рекол, нема вие да умрете. И до ден денес, почитувани гледачи, сатаната работи со истиот трик. Тој работи со сета своја машинерија, се со цел да не заблуди нас. Тој ќе го користи спиритизмот. Спиритизмот е еден вид манифестација, наводно, да се воспостави контакт со покојните, да добиваме пораки од нашите покојни. Всушност, Библијата јасно и гласно зборува дека покојните не знаат ништо.
Кога човек умира, тој оди во непостоење. Ниту има можност и потреба да јаде, да пие, да се радува, да праќа пораки или да прима пораки. Сатаната тоа добро го знае. Тој ја користил ова метода во минатото, ја користи денеска и ќе ја користи до крајот на светот. Се со цел да ги прелаже луѓето. Еве, читаме понатаму во големата борба. Бидејќи спиритизмот необично верно го имитира денешното христијанство по име, тој има голема моќ за лага и заведување. Ова сатаната го знае, драги гледачи. И тој ќе користи ова алатка во своите раце. Тој е веш мајстор. И ако ноќеска слушнете или сонете сон, слушате глас на вашите покојни, немој да верувате дека тој е глас на вашите предци, на дедо, баба, татко или мајка. Тие не знаат ништо, тие се несвесни, но сатаната ја користи верно. Го имитира гласот на вашите покојни. Тој знае како оделе вашите покојни, кога биле живи. Како зборувале, кој нагласа го имале. Сатаната тоа ќе го злопотреби. Таа алатка е во негови раце. Има голема моќ и лага на заведување. Еве понатаму што читаме. Додека сатаната се представува пред луѓето како голем лекар, кој може да ги излечи сите нивни болести, а во исто време врз нив ќе стави болести и несреќи. И несреќи и цели градови ќе ги претвори во рушевини. Тој сега е на дело. Во несреќите и катастрофите, на вода и копно, во големите пожари, во несреќите, бурите и земјотресите, на секое место, на 1000 начини сатаната ќе работи. Тој уништува зрелата жетва и доаѓа глад, и тогаш доаѓа глад и неволи. Го исполнува воздухот со смртни зарази и лјадници ќе умрат од епидемии. Ове несреќи ќе бидат се почести и страшни. Почитувани гледачи, што ни зборува овој цитат во книгата Големата борба? Очигледно, сатаната ги знае природните закони. Овде пишува дека и лјадници ќе умираат од епидемии. Зарем тоа денеска не се случува? Зарем денеска ние не сме очевидци кога оваа корона и овие вируси го растресоа целиот свет, не збунија сите нас и не уплашија? Кога луѓето само такви информации слушат секоја вечер на телевизиите? Сатаната стои позади тоа. Не влегам во вирусот дали е природен или вештачки. Тоа сега не е тема на разговор. Меѓутоа овде сакам да нагласам, сатаната го исполнува воздухот со смртни зарази и лјадници ќе умрат од епидемии. Ове несреќи ќе бидат се почести и страшни. И сега, и тогаш големиот измамник ќе ги убеди луѓето дека тие се они кои му служат на Бога, причина за сите зла. Значи, во тие тешки времења, кога ќе се појават разни вируси, разни епидемии, сатаната својот прст ќе го насочи кон христијаните кои верно му служат на Господа, дека тие се причината што денеска ние поминуваме низ такви проблеми. Они кои ја предизвикале огорченоста на небото ќе го сноси целиот товар на оние чии што е послушноста кон Божите заповеди постојан прекор на престапниците. Ќе се тврди дека луѓето со непочитување на делата го навредуваат Бога, дека овој греф навлекува неволја која нема да престане се додека сите не почнат да ја слават неделата. Го бунат народот, спречувајќи го повторно да може да ја добие Божјата милост и да постигнат земна благословстојба. Гледате, почитувани гледачи, до каде ќе оди сатаната. Со какви методи се тој ќе се служи. Ќе ги обвини оние христијани кои ја држат саботата, оние кои лојално му служат на Господа преку 10 Божји заповеди, оние кои не ја држат лажната сабота, неделата. Сатаната ќе впери прст преку водачите, преку црковните лидери и тие верни Божји луѓе, тој верен Божји остаток ќе биде прогласен како главна причина зошто останатите луѓе поминуваат низ неволји. И понатаму пишува Големата борба. 2 големи заблуди. Заблуда за безсмртноста на душата и заблуда за должноста да се слави неделата. Сатаната ќе ги измами луѓето. Додека првата заблуда поставува основа за спиритизмот, другата создава врска пријателство со Рим.
Пред протестантите на Соединетите држави први ќе ја пружат раката на низбезната, да ја прифати раката на спиритизмот. Тие ќе ја прифатат раката на римското владење и под влијание на овој троен сојуз, значи спиритизмот, протестантизмот и католицизмот, ова земја ќе ги следи стапките на Рим со газење на правата на совеста. Гледате, почитувани пријатели, што сатаната се ќе употреби. И световната власт, и црковната власт. Се со цел да она верна група на христијани, кои ја држи четвртата заповед и останатите заповед, кои го почитуваат седмиот ден во својот верски живот, ќе бидат притиснати, се со цел да се откажат од почитување на вистинскиот ден кон Господа. Овде ќе се употреби и најмокната држава во светот, Соединетите Американски држави. Тие први ќе ја пружат раката преку спиритизмот. Наистина, овие се две големи лажни учења, почитувани гледачи, што ќе доведе до единство против вистинскиот Божи народ. Тоа е учењето за бесмртноста на душата, кој е основа на спиритизмот, и учењето за празнување на неделата. Знаеме, Библијата многу јасно и гласно кажува дека луѓето после смртта ништо не знаат. Но она традиционалната црква денеска учи за бесмртноста на душата, дека душата продолжува да живее и после смртта. И, како што спомнавме, почитување на саботата, односно на лажната сабота на неделата. Тоа ќе бидат две големи работи, кои ќе бидат главен испит за Божиот народ. Дали ќе останат лојални кон вистината? Дека човекот после смртта прекинува со постоење? Бесмртност ќе добиеме секако, кога Исус ќе дојде, кога ќе се случи воскресение, и дека и на новата земја ќе се слави, ќе се почитува саботата, односно седмиот ден. Затоа, драги пријатели, на кого ти ќе му бидеш лојален? Дали на Господа или на црквата човек, односно на световната црква, позади која стојат мокни, силни држави, или ќе останеш верен на Господа? Чудата, како што спомнав, ќе покажат голема сила и влијание на многу луѓе, и многу луѓе ќе бидат провеани, просеани преку чудата. Тие ќе се послужат преку тие чуда, за да покажат дека навистина му служат на вистинскиот Господ. Почитувани пријатели, не мора да бидеме измамени во последните денови. Не мора да бидеме фатени во најновите стеги или стратегии на сатаната. Ние го знаеме ова. Оне што се верни на Господа, оне што се верни на Бог и неговите заповеди ќе бидат мета во тоа време. Ќе има криза, ќе има проблеми, но вистинските верници ќе бидат во центарот на Божјата милост, ќе бидат во центар на Божјата заштита. Сето единство, инспирирано од тактиката на сатаната, ќе биде насочено против овие луѓе. Ќе биде време на неволи што никогаш не сме ги доживееле на оваа земја. Затоа е сега време, драги гледачи, драги пријатели, браќа и сестри христијани, сега е време да се подготвиме. Голема цел на Бога и неговиот народ да има таква верба во Исуса, да има такво дружење во последно време, да се здружиме меѓу себе, да не му дозволиме на сатаната да не скрши, туку да го повикаме Исуса, да го повикаме Светиот Дух кој ќе не заштити токму од тие тешки денови. Дури кога ќе станеме предмет на омрза, на подсмев и прогонство од страна на мнозинството, они што се подготвиле со доверба во Христа, оние кои со доверба му веруваат на Исуса Христа, ќе почиваат во Негова заштита за време на таа страшна неволја. Почитувани гледачи, Господ нека ве благослови, се гледаме во наредната емисија.